Бирото за јавна безбедност реализираше и случај на недозволена трговија со марихуана со потекло од Република Албанија, која преку Република Македонија требало да биде транспортирана до Република Турција, со што е пресечен меѓународен канал. За пленетата марихуана во вкупна тежина од 108 кг 522 грама, доколку стигнала на наркопазарот при понатамошната продажба би достигнала цена од околу 1 милион евра. На 8 месецов, по претходно спроведена истрага, од слобода се лишени 4 лица, двајца македонски државјани, еден косовски и еден албански државјанин, против кој е поднесена кривична пријава, поради постојање основи на сомнение за сторно кривично дело, неовласно производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори. А додека пак против прво пријавениот и кривична пријава поради постојање основи на сомневање дека сторил кривично дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. Од страна на судија на претходната постапка на сите пријавени, одредена им е мерка притвор во трајање од 30 дена. По спроведената истрага постојат сомнение дека прво пријавениот 45-годишен македонски државјанин, заедно со косовскиот и албанскиот државјанин, ја набавиле марихуаната од Република Албанија и истата преку Косово на почетокот на месецот ја внеле на територијата на Република Македонија преку зелената граница во околината на Тетово, за потоа дрогата да биде префрлена во Скопје, поточно во домот на прво пријавениот. По претходно изготвен план, извршени се претреси во неколку патнички моторни возила, како и во домот на првопријавениот, при што во едно од возилото пронајдени се 11 патни торби со 210 паковки во кои била наркотичната дрога, а додека пак во домот на првопријавениот пронајдени се рамка со 19 куршуми за автоматска пушка, куршуми за пиштол, црни патни торби, исти како и торбите во кои била сместена и марихуаната. Исто така, при преглед на возилото, управувано од прво пријавениот, пронајдени се 6 телефонски апарати, држачи за сим картички, 20 евра, како и други предмети. Важно е да се потенцира дека се работи за меѓународна организирана криминална група, која има меѓународен контекст во своите криминални действувања, а прво пријавениот кој е по потекло од Скопје е познат наркодилер кој подолго време се занимава со недозволена трговија со дрога. Беше поврзан и порано во различни случаеви на индиректен начин, не успеавме да обезбедиме докази, меѓутоа еве во овој случај го имаме како прво осомничен. Заради ваше информирање, истиот беше на некој начин во конекција и со и во случајот кој што беше поврзан со Чауш, односно лицето кое што беше инволвирано, знаете, со разни криминални активности поврзани со фалсификување на најразлична документација, така да во таа документација пронајдовме и податоци за фалсификување на медицинска документација и за прво сомничениот за овој случај. Освен овие два случаи на недозволена трговија со дроги и тероризам, Бирото за јавна безбедност во текот на октомври и почетокот на овој месец реализираше голем број на случаи од различни области, при што кривично се пријавени 55 лица поради постојање основи на сомневање дека сториле повеќе кривични дела. Најголем број од реализациите повторно се од областа на недозволена трговија со дрога, при што заедно со последниот случај од страна на полициски службеници запленети се вкупно околу 225 кг марихуана и во помали количества масло од хашиш и семки од марихуана. При реализацијата на овие 10 случаи кривично пријавени се 17 лица. Во текот на месец октомври беа реализирани и 2 случаи од областа на економскиот криминал, при што беа поднесени 11 кривични пријави против 11 лица за кривични дела злоупотреба на служба на положба и властување. Од областа на организираниот криминал, освен последниот случај на тероризам, беа реализирани и уште 2 случаи, при што во првиот беше разбиена криминална група која имала за цел вршење на експлоатација по пат на проституција на женски лица, жртви на трговија со луѓе, а во вториот случај беше разбиена исто така криминална група чии членови со помош на лажни платежни картички прибавиле противправно имот на корис од скоро 1.300.000 денари. Од областа на компјутерскиот криминал реализирани се 3 случаи на компјутерски криминал, при што се поднесени 9 кривични пријави, од кои 8 се за физички лица и една кривична пријава за правно лице. Од областа на класичниот криминал во текот на месец октомври, по преземени
мерки и активности, реализирани и документирани се 4 по-характерични случаи, от кои един случай за сторено кривично дело убийство во Крушево, 2 случаи разбойништа во Тетово и Гостивар и еден случай за сторени кривични, повеќе кривични дела тешки кражби, при што кривично пријавени се 2 лица. Значи тоа се характеристичните настани за кои се ветовме дека е неопходно потребно јавноста да биде информирана.